Околу 80 жители во карбинското село Калузлија шести ден се без вода за пиење. Славините се суви, а народот жеден. Вода нема. Вода не за пиење нема, не па за расад. Нели е срамота јас денеска цел ден да работам, било на земјоделски работи, вечер да нема една капка вода да се мијам како човек и ја нозе, раце, па да се улезам унатре. Којзек доле 100 кила, 200 кила донесам, па четири-пет дена после. Ама више ги срамувам и за таму, и за водоводот му не сме. Човеците не рече ништо, ама ни срамувам, срамувам за вода. Освен луѓето, за капка вода страда и добитокот. Стоката, дека најдат по долчината, таму пијат, нема друго. Прстот на вината за сувите славини и за жетта овдешните жители го посочуваат во нивни соселанец, во чиј двор е главниот вентил и кој наводно своеволно им ја сопрел водата. Тврдат, водоснабдувањето на цело село зависи од волјата на поединец. Од човечки фактор, што се намерно играт со водата, за да не доаѓа навака водата. Од друга страна, од општина Карбинци појаснуваат дека дефект, а не самоволие, ги остави жителите на Калузлија без вода. Пред неколку дена бевме овде, работиме на поправка на дефектот. Во село Калузлија моментално е изгорена помпата за вода во резерварот. Сабајле ја извадовме и ја однесовме во Штип да се направи. Така да во текот на денот ќе биде саниран тој проблем и од утре ќе имаат вода за пиење селаните од село Калузлија. Во меѓувреме, недостигот на вода е проблем за сите, но најмногу за одржување на нормална настава во училиштето каде учат 15 ученици. Доколку вода не дојде утре, родителите најавија дека децата нема да одат на училиште.